Почитувани, најавата на владата дека познатиот француски диџеј Дейвид Гета ќе настапи во Скопје во рамки на прославата за 35 години од независноста на Македонија отвора огромни сомнежи и прашања кои власта мора да ги одговори. Прво и најважно прашање е колку тоа ќе ги чини граѓаните на Македонија. Се најави концерт на стадион, а не се спомена хонорарот колку тоа ќе чини. Настапот на Дейвид Гета чини најмалку 1 милион евра, само за него. Ако на тоа се додадат и бини, обезбедување, озвучување, придружни актери и така натаму, сумата значително се зголемува. Прашањето е како е донесено одлуката да се потрошат над 1 милион евра. Во 4 очи ли? Кој преговарал? Со која фирма е склучен договорот? Авалон фирмата, која што ја најавува владата, е со блокирана сметка и на листата на должници на УЈП. Како е одлучено токму таа фирма да организира државна манифестација без јавен повик, без тендер? Дополнително, вакви артисти бараат јавансна исплата од 30%. Прашање е дали се исплатени парите и на кој начин. Се најавуваат и останати 120 артисти. Кој одлучува кои артисти ќе бидат донесени? Се шпекулира веќе во круговите на фирмите кои што се бават со ваква организација, дека сумата што е договорена е над 3 милиони евра и може да достигне и до 5 милиони евра. Јавноста и граѓаните очекуваат одговори. Особено младите, кои немаат топла вода по студентските домови, кои јадат мувлосана храна и на кои глувци им се шетаат по собите. Дајте им на младите 5 милиони евра, дајте им нормални услови, европски, па они ќе го слушаат Дейвид Гета каде сакаат и кога сакаат. Ова се огромни пари за кои владата мора да одговори. Ние не сме против Дейвид Гета. Ние сме против криминалот и корупцијата. Не смее да се дозволи на денот на независноста криминалната власт да прави криминални шеми со матни пари, провизии и договори во 4 очи. Ви благодарам.